Се представил како советник на премиерот Заев, вербално ги нападнал пазарните инспектори и завршил во полициска станица. Инспекторите вчера со полни раце работа. Забави без маски, дистанца и непочитување на ковид протоколите и работното време. Два локали во Тетово ќе останат под клуч од 10 до 30 денови. Синоќа, после 1 саатот, нака 1:20, исто така е затекнат угостител, што го пречекори работното време, и за истиот ќе биде санкциониран, ќе се земат мерки за затварање. Во ниту еден случај не сме имале проблеми со газдите, освен синоќа, кога изреагирал без потреба еден гости, ги нападнал вербално инспекторите од пазарна инспекција и се представувал наводно како советник на премиерот Заев. После тоа беа повикани службени лица од МВР, беше приведен. Бурна ноќ имало и во два локали во Струга, забави со над 300 гости, паднала и кривична пријава. Вчера во гостителски објект Скајдрини има прекршочна парична казна согласно законот на ДПИ, и во Шанг во хотел Бисер си локалишта ќе имате кривична пријава за непочитување на протоколите и има над 300 гости. Најавите пак за масовни журки викендово во Струмичкото кафуле Аватар поминале без проблеми. Инспекторите вчера утврдиле дека сега локалот ги почитувал и протоколите за COVID-19 и работното време. Побјавените видеа на социјалните мрежи од забавите со стотици гости без маска и дистанца, клубот Аватар во јули беше затворен од пазарните инспектори, но журките и видеата од нив продолжија и по отворањето, а минатиот викенд заработи и кривична пријава од полицијата. Клубот сега е пререгистриран во Кафуле, а инспекторите тврдат, вчера имало 180 до 200 гости, но немало прекршоци. Некаде после 10 часот е постапено во координација со униформирани лица на МВР СВР Струмица. Значи, некаде биле се присутни, некаде до 180 до 200 гости, прекршоци не се евидентирани. Вчера пак беше пломбиран и локалот во трговскиот центар Бисер во Скопски аеродром, кој организираше првосептемвриската забава за средношколците. Но и покрај контролите и казните, масовните журки низ земјава не престануваат. Инспекторите најавуваат дека нема да запрат ниту нивните контроли.